Шахот за мене е повеќе од само игра. Тоа е начин на размислување. Шахот мене ми го владее животот и каква личност сум ја на шаховската табла, таква сум и надвор. Јас сум Моника Жижовска, три пати сум била државен првак во мојата категорија и учествувам во сениорската репрезентација на Македонија. Во продолжение можеме да ги видиме младите талентирани деца кои се надеваме дека ќе бидат учесници на врвните првенства во Македонија. Јас сум Ахмед Селим Абдурахман. Јас сум шампион до 8 годинки. Јас сум Андреја Цветановска. Играм шах веќе скоро една година. До сега имам освоено само 7 медала. Сега се борам за трофеј. Јас сум Дамјан Аговски. Имам неколку медали. Јас сум Кетја Томова, јас го избрав шахот бидејќи тој ми помага за умот. Јас до сега имам освоено 3 медали. Јас се викам Борис Дранговски, имам 8 години, имам 16 медалја и еден трофеј по екипно. Здраво, јас сум Дајан Сомани. Јас тренирам шах 5-6 месеци. Јас сум Исидора Андовска, имам 8 години. Мислам дека сите деца треба да се запишат на шах, дека така го развиваат умот и така ќе бидат што повеќе успешни од што се како деца. Јас научив шах од татко ми, што во минатото бил веле мајстор на мали години. Шахот го избрав бидејќи моите другари играа шах и ми изгледаше многу интересно. Па потоа сакав и јас да пробам. Јас сакав да играм шах бидејќи многу интересно. Тоа што ме направи да играм шах е еден ден кога бев мал, видов татко ми и брат ми како игра шах и мислев дека е многу интересно и сакав да се приклучам. Ме победува татко ми и брат ми, но сега ги победува не. Кога бев 3 години играв со брат ми и цел време ме победуваше, потоа неколку години престанав и сега ја го победувам он. Сакам да кажам една порака на сите деца, дека сите треба да играат шах за да си го развијат мозокот и да можат подобро да се развијат. Да, толку. Да ли си ти задоволен? Да. Прекрасно. Сакам да станам светски првак. Да бидам светски првак во Република Македонија. Јас многу сакам шах и мојот идол е наставникот Орце. И јас сакам да постигнам да бидам како него. Јас сум Андреј Калин, ученик на Јахја Кемал. Три пати првак на Република Македонија во младинска категорија. Тренирам во клубот Гамбите Секо Се. И исто така мојот шаховски идол е Магнус Карлсен. Он е најак последните 10 години, повеќе пати првак на светот. Јас научив да играм шах од дедо ми на мали години,
кај негово село, игравме често со него и тој најчесто ме победуваше. Али сега во последно време кога почнав да тренирам шах, веќе 5 години од кога тренирам шах, веќе не ме победува и се натпреварувам меѓународно. Исто така играм младински и сениорски лиги. Децата треба да играат шах дури ако не станат професионалци во шахот. Шахот е многу важно за сите деца, мислам, во нивниот развој. Тие многу поздраво ќе се развиваат, бидејќи шахот не само што придонесува кон својата игра, ти да научиш подобро да играш шах, исто така и во секојдневниот живот шахот ти помага во критичко мислење и во донесување на подобри одлуки. Јас сум Делфина Огњановска, имам 15 години и шахот мене многу ми значи. Во животот мене многу ми помогнал со многу работи. Бев првак до 12 години за девојчиња во државниот надпревар. Да знаете дека шахов многу може ви помогне и на вас. На мене многу ми помогна со начин што не мислев дека може да бидат ни возможни. Јас сум Фати Акпик. Јас сакам да играм шах многу, дека е многу интересно. И мислаш и требаш да мислаш многу. Јас сакам да бидам првак во светот. И мојот омилен шахист е Магнус Карлсен. Кога бев мала, јас секогаш плачев кога губев. Но сега со повеќе искуство научив дека тоа само игра и дека не мора да се плаче за такви работи. Али уште снимава? Снимава, таа уште снимава. Битна работа која што можеме да кажеме за шахот е дека треба да вклучиме што повеќе деца и млади девојчиња и момчиња, што можеме, затоа што тоа ја развива интелигенцијата, свеста и психата на секоја младо дете. Ако ви се допаѓа шахот, играјте!